Добро вечер, Дневник на ТВ Плюс. Со најновите информации се враќаме веднаш по кратките најави. Останете со нас. Одрон оштетил куќа во Перочичо. Почисто Куманово, најави директорот Стојчевски. Новогодишни пакетчиња од Општина Куманово. Четириесетипетгодишна Кумановка е загрижена за својата безбедност. Одрон од голема карпа уништил дел од незиниот дом, но се заканува да ја зафати целата куќа. Пријавила во надлежните институции, но веќе 5 дена нема никаква реакција. Првиот човек на Куманово вели дека станува збор за дивоградба, но сепак во наредниот период ќе ангажираат фирма за да го отстрани одронот. Голем одрон од карпа во неделата на празникот Свети Никола паднал врз куќата на 45-годишната Вера Трајковска од Кумановската населба Перочичо. Несреќата се случила рано наутро, нема повредени, но оштетени се тоалетите и дел од терасата. Таа, но и соседите со кои што го дели дворот, стравуваат дека карпата може да продолжи да се руши. Беше страшен пат, се деси кога спиев, значи... Во спиење беше страшно, како земјотрес. Тоа ми дојде во глава. Кога стана комшиите, кога почна да викат, се сруши карпа и тогаш истрчав и јас. Значи, стварно беше страшна гледка, што не беше очекувано и баш на 19-ти на празникот во 6 часот наутро. Од куќата се оштетени, значи, двете купатила. И едното, и тоа новото горе, и терасата, и сите елементи унутра што имат. Машина, лавабо, веце шолите, две исто. Се е уништено. Не смее да се ризикува да се влезе внатре, што се повеќе и повеќе натежнува каменот. Сатот за водомер исто е потрупан. Исто не смее да се ризикува да се затвори вентилот или нешто. Трајковска раскажува дека веднаш реагирала до регионалната канцеларија на Центарот за управување со кризи. Екипа дошла и извршила увид, но од тогаш веќе 5 дена не презеле ништо. 5 дена сме без вода, струјата е на ризик, затоа што ако падне сега карпата, ако го прецвика кабелот, може да дојде до запалување. Значи, кабелот што води до болјерот, до машината што е функционирала. И така да... Не знам, може пријавивте повеќе. Кај надлежните служби, тие дојдоа во неделата, така? Да, во недела дојдоа негде околу 11 часот. Го видоа местото, слика и ми рекоа дека ќе превземат се што можат. Дека ќе се сретнат со градоначалникот да имаат некоја средба и дека ќе дојдат. Но тоа ништо. Значи, помина неколку дена, јас пак им вртам, тие... Уште не сме договорени, не знаеме која фирма да дојде, тоа беа одговорите. Веќе вчера, уште два-три пати вртев, некој крена ни телефонот. Сега ми е стварно страв, бидејќи живеам сама и немам веќе ни средства, ни пари за тоа што се што имав ги вложи во тоа, сега нема ништо тоа и немам ни за дрва веќе да купам, ни да го продолжам животот. И ако не отидам на работа, мислам дека ни сметките ќе немам со што да ги платам веќе. Во исчекување дека ќе дојдат надлежните служби да ја отстранат карпата, таа не оди ниту на работа. Првиот човек на Куманово пак спротивно на незините тврдења, вели дека се работи за објект кој е дивоградба на подрачје кое што е со висок ризик на одрони. Запознаени сме со проблемот, веќе одржавме штаб на седница на општинскиот штаб за заштита и спасување. Каде што донесовме заклучоци, комисија излезе да направи проценка на штетата на оваа локација. Како што знаете, овој објект е од категорија диво изградени, непрописно изградени објектот. Ти на подрачје на градот кој што е со повисок ризик на одрони, не е прв случај ваков во градот, ќе се обидеме во следниот период да ангажираме фирма која што ќе го расчисти
сето тоа што се однесува до Карпата и Одронот, а дополнително и преку Црвен крст Куманово реагиравме да се однесе еднократна помош на загрозеното семејство и ние како општина ќе стоиме на располагање на оваа семејство да ги намалиме загубите, материјалните загуби кои што ги доживеа. За среќа немаме човечки жртви или друг тип на оштетување, освен материјални оштетувања, сочувствувам со семејството, но сепак кога се работи и гради непрописно, самата природа си го зема својот данок. Оваа Кумановка, чиј дом може целосно да се урне, за сега никој од надлежните институции не ја прашал за привремено сместување. Полициски службеници од СВР Куманово вчера привеле 49 годишен жител на селото Младо Нагоричане, бидејќи предходно оштетил инвентар во угостителски објект на улицата Доне Божинов во Куманово и агресивно се однесувал кон полициски службеници кои извршувале службени действија. Тој бил приведен во полициска станица и по целосно документирање на случајот, против него ќе биде поднесена соодветна пријава, соопштија од СВР Куманово. Пресечен е меѓународен канал за шверцување дрога. Меѓу приведените се тројца полицајци и петмина цариници, истакна на денешната пресконференција првиот човек на македонската полиција, Оливер Спасовски, кој даде детални информации за акцијата која се реализираше во Куманово и Скопје. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски информираше за акцијата на МВР во која бил спречен меѓународен канал за шверцување и неовластена трговија со дрога и прекурсори. Во акцијата која што се случи завчера во Куманово и Скопје, беа приведени 10 лица, помеѓу кои тројца службеници на МВР и петмина службеници на Царинската управа. Лицата се на возраст од 35 до 53 години. Петмина се од Куманово, четворица од Скопје и еден од Тетовско. Деветмината се сомничат дека извршиле кривично дело, криумчарење, а тројца од нив дека сторили и кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет, наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, додека при претрес кај едниот од нив, односно десетиот од приведените, бил пронајден и одземен кокаин. Со фактура за мобилна галантерија во Македонија биле внесени таблети кои не се регистрирани во Агенцијата за лекови. Полициски службеници асистирале, а еден од нив имал и задача да биде чистач на патот за да се пренесе стоката. Самиот влез на овие таблети е кривично дело, рече Спасовски. Извршени се разговори со царински службеници, обезбедени се докази за нивна инволвираност и обезбедени се дополнителни докази. Искористена е и зајакната меѓународна соработка, па како резултат на тоа, МВР заедно со австријската полиција на аеродромот во Виена запре огромна пратка од 2,2 тони од ист тип на медикаменти кои во суштина представуваат прекурсори, а чија крајна дестинација беше Скопје. Она што во моментот можеме да го кажеме е дека МВР и понатаму продолжува со преземање на мерки и обезбедување на дополнителни докази за расчистување на кривичното дело и обезбедување на дополнителни докази за инволвираност и на други лица во истрагата. Спасовски посочи дека МВР ќе продолжи со овие акции, иако постои политичка партија која, како што вели, сака да го саботира овој процес и за тоа веќе е известено и обвинителството. Против осомничените полициски и царински службеници, како што најави министерот, ќе биде поведена дисциплинска постапка и тие ќе бидат суспендирани од работа. Заврши санацијата на кровната конструкција на спортската сала во Куманово, информираше градоначалникот Максим Димитриевски. Реконструкцијата се спроведуваше преку проект од Програмата за регионален развој на Министерството за локална самоуправа и Бирото за рамноправен регионален развој од 2020 година со учество на Општина Куманово. За проектот беше подпишан договор за градба, средствата во вредност од 23 милиони 430 илјади денари се обезбедени преку Програмата, а Општината учествува со 830 илјади денари. Соопштија предходно на
надлежните од Центарот за развој на Североисточен Плански регион. Следува обнова и реновирање на внатрешниот дел од салата. Го враќаме сјајот на сите објекти значени за Куманово и Кумановци, напиша Димитриевски. Спортската сала ќе се реконструира и внатре. Распишан е втор јавен повик за избор на компанија за реконструкција на трибините и подот на објектот. Салата ќе се реконструира постепено. Предвидено и партерно уредување и затоплување. Спортската сала е еден од четирите големи објекти кои владата и ги врати во владение на Општина Куманово. Општина Куманово денеска подари новогодишни пакетчиња на корисниците на Порака наша. Дневниот центар за лицата со посебни потреби на децата без родители. Пакетчињата деновиве ќе добијат и дечињата од социјално ранливите семејства. За децата без родители и родителска грижа, лицата со интелектуална попреченост од Порака наша и корисниците на дневниот центар за лица со посебни потреби кој е под надлежност на Министерството за труд и социјална политика, традиционално општина Куманово обезбеди новогодишни пакетчиња кои им ги врачи дедо Мраз, а потоа имаа можност и да се фотографираат со најсаканиот дедо. Оваа година исто така обезбедивме и поголем број на пакетчиња за лицата од ниската социјална средина на граѓаните на општина Куманово. Еден дел ќе бидат поделени преку невладините здруженија и организации и на децата роми и на други наши сограѓани, се со цел ете во пресрет на овој празник барем на момент да им го проубавиме детскиот жагор и живот и на нив и на нивните семејства. Оваа година општина Куманово нема да има традиционално новогодишно китење. Рековме дека тие средства ќе се заштедат и следната година ќе бидат инвестирани во еден енергетско ефикасен проект, а тоа би бил проектот поставување на соларни панели на градскиот базен, каде што ново јавен објект би се направиле поголеми заштеди во делот на потрошувачка на електрична енергија, и тоа би бил еден наш допринос за енергетската криза. 30 деца без родители од општина Куманово се сместени во 8 згрижувачки семејства, информира педагогот Наджије Мустафа од Центарот за социјална работа. Имамо и тие старатели што су згрижувачи, ама од близките сродници што су. Тие су повозрасна, а овие су за себе згрижувачки семејства професионални и се грижат добро за деца и воспитуваат. И сме задоволни од нима и од згрижувачите, затоа што ги имаме некои згрижувачки што су ни поодамна, по долг временски период, и имамо некои што ќе ни одати у пензија уште малко, а ни су згрижувачи. Може да се сместат 5 здрави деца во едно згрижувачко семејство, па потоа има 3 со лесна, со тешка по едно дете, затоа што имамо згрижувач што е со тешка ментална, го има едно дете. Затоа толку му е капацитет за грижење, затоа и како секоја година градоначалникот ни ќе ги усреќи овие деца со пажња по едно пакетчиња и се презадоволни. По повод новогодишните празници, деновиве Димитриевски подели новогодишни пакетчиња и во Здруженијето за глуви и наглуви лица во Куманово и на дечиња од ромската етничка заедница. Просечната месечна исплатена бруто плата по вработен во октомври 2021 година изнесува 43.557 денари. Според податоците на Државниот завод за статистика, индексот на просечната месечна исплатена бруто плата по вработен во октомври 2021 година во однос на октомври 2020 година изнесува 104,6. Ваквото зголемување се должи пред се на зголемувањето на просечната месечна исплатена бруто плата по вработен во секторите други услужни дејности 11,9%, објекти за сместување и сервисни дејности со храна 10,4% и информации и комуникации 10,3%. Зголемување на просечната месечна исплатена бруто плата по вработен во однос на претходниот месец е забележано во секторите. Трговија
трговија на големо и трговија на мало, поправка на моторни возила и мотоцикли 3,4%, објекти за сместување и сервисни дејности со храна 2,2% и други услужни дејности 2,1%. Во овој период целта е да се подигне квалитетот на чистење на градот, да се уредат зелените површини, но и да се подобри состојбата на вработените. Вели новоназначениот директор на јавното претпријатие Чистота и зеленило Данијел Стојчевски. Да го подигнеме квалитетот на изнесување на смет, но и уредување на дополнителни зелени површини, обновување на постојните и селекција на отпадот, се главните приоритети на кои ќе се посветам во овој мандат, вели новоназначениот директор на јавното претпријатие Чистота и зеленило, Данијел Стојчевски, кој вторпат ќе управува со установата задолжена за хигиената во градот. Планираме во текот на наредната година да засадиме повеќе од 5000 дрва. Секако ова нема да успееме да го направиме без подршка на самите граѓани. Ќе апелирам до граѓаните да се придржуваат до начинот на исфрлање на смет, бидејќи сите заедно живееме во оваа општина и доколку сите заедно се потрудиме, секако дека ќе имаме поубаво и почисто место, почист град за живење. Еден од главните приоритети, интенција, ќе ми биде и организирање на селекција на отпад. Бидејќи сметам дека тоа да биде, треба да биде приоритет број 1 за јавното предпријатие. Во изминатите години, додека менаджирав претходно со ова јавно предпријатие, се обидовме на неколку начини да организираме селекција на отпад. Меѓутоа, за жал, не успеавме и нема да застанеме тука, ќе продолжиме и во текот на наредната година. Стојчевски посочи дека ќе се обиде да постави нови садови за смет, каде што граѓаните ќе имаат можност да го селектираат отпадот. Нагласи и дека ќе работи на подобрување на условите за вработените, набавка на нова опрема. Истакна и дека предпријатието е подготвено за зимско одржување на градот. Чистење на снегот во градот е поделено на два дела. Првиот дел е чистење на снегот во двете зони, каде што се чистат главните и спорените улици и регионалните патишта, кое што е надлежност на Општина Куманово, која е дадено со постапка, тендерска постапка на крајен изведувач, а јавното предпријатие преку програма за одржување ги има чистење на тротуарите во централното градско подрачје и площадите, односно на самите јавни површини. Јавното предпријатие, како што знаат и сите, веќе има обезбедено и средство кое што се нанесува за да спречиме создавање на лед и на поголеми наноси од снег. Исто така, јавното предпријатие има и обезбедено две метларки кои што се адаптираат на зимски услови, на кои им се монтираат ножеви и со помош на тие ножеви на по-софистициран начин ќе се чисти снегот. Доколку, не дај Боже, имаме и поголеми падавини на снег, имаме и два трактори на кои што може да им се адаптират ножеви за чистење на снег и со помош на таа механизација јавното предпријатие може да одговори на предизвиците во зимскиот период за чистење на снег. Новиот директор на Чистота и зеленило се осврна и на реакциите за набавка на средството за чистење на снегот, нагласувајќи дека последниве две години значајно е намален бројот на лица со скршеници. Стојчевски управуваше со предпријатието две години, пошто наредните две работеше во секторот за подршка на градоначалникот. Министерството за внатрешни работи во акцијска контрола на територијата на Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, санкционираше 167 возачи. Од нив 7 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното. При тоа 75 возачи ја пречекориле брзината во населено место, а 92 надвор од населено место, информира МВР. Комодита Хом донираше 1500 душеци за Црвен крст на град Скопје во вредност од над 2 милиони денари. Компанијата ќе продолжи со своите обштествено одговорни постапки и ќе биде и понатаму пример за сите останати компании со своето хумано дејствување.
Комодита Хоум, најголемиот малопродажен ланец за производи за домот, денес пред пунктот за бездомници во Момин Поток, донираше душеци за Црвен крст на град Скопје во вредност од над 2 милиони денари. Комодита Хоум со оваа хуманитарна донација за Црвен крст на град Скопје успешно ја завршува својата мисија под мотото «Секој сон е важен». Годинава како обштествено одговорна компанија, помогнавме со донации на повеќе здравствени установи во земјава, клиники и здравствени домови, а 2021 година ја завршуваме токму со денешнава донација на социјално загрозените граѓани и лица во ризик, приматели на помош од Црвен крст на град Скопје, посочуваат од компанијата. На средбата пред присутните новинари се обрати Харитон Гаджовски, представник од Комодита Хоум, кој потенцираше дека компанијата донациите ги направила со големо чувство на општествена одговорност и посочи со која динамика се одвивале сите хуманитарни настани предвидени и остварени за 2021 година. Со донациите почнавме на детската клиника во Козле, потоа донировме во специализираната болница за гериатриска и палиативна медицина 13 ноември, градската општа болница Свети Наум Охридски, а минатиот месец направивме и донација на универзитетската клиника за државна кардиохирургија. Притоа помагавме преку соработка со општините на социјално загрозени граѓани во детските домови, во ковид центри, болници и секаде каде оценивме дека компанијата треба хумано да делува. Вкупната донација на Комодита Хоум на сите овие установи е над 1500 душеци во вредност од над 100.000 евра. Денешнава донација за нас и за сите наши корисници, за сите наши граѓани и сограѓани, навистина е едно хумано дело, кое што сигурни сме дека ќе помогне во облажување на потребите. Оваа донација е само една од низата каде што вие ги споменавте, меѓутоа кое што зборува за вас како обштествено одговорна компанија, и многу често нагласуваме дека треба повеќе да зборуваме за ваков тип иницијативи, помош, поддршка. Затоа што вашиот позитивен пример, ако го следат, слушнат и останат и други субјекти во обштеството, сигурно дека нашите крајни корисници, односно социјално ранливите категории, ќе имаат поголем бенефит. Комодита Хоум најавува и во новата 2022 година многу нови успешни хумани проекти. Имено, Комодита Хоум ќе продолжи со своите обштествено одговорни постапки и ќе биде и понатаму пример за сите останати компании со своето хумано действување. Да ги проследиме вестите од Македонија. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски денеска заедно со Министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини го презентираа новиот предлог закон за добивање правен статус на бесправно изградени објекти. Со ова законско решение ќе може да се легализираат бесправно изградени објекти до 1. јануари 2021 година. Предвиден е скалест начин за пресметување на надоместокот за легализација и тоа за објект до 80 метри квадратни, висината на надоместокот се големова за 50% од основниот комунален трошок, а за објекти над 80 метри квадратни, овој надоместок се зголемува за 100%. Надомест за легализација на бесправни објекти нема да плаќаат социјално загрозените граѓани и лицата со приходи до 180.000 денари нето годишен приход, со што се зголемува опфатот на граѓани кои се ослободени од овој надоместок. Рокот за доставување на барањата за легализација е 6 месеци од денот на стапување на законот на сила. Цената на електрична енергија за домакинствата и малите потрошувачи ќе биде повисока од 10%, а можно е и укинување на ефтината тарифа, изјави првиот човек на регулаторна комисија за енергетика Марко Бислимовски. Предходно министерот за економија Крисник Бектеши тврдеше дека зголемувањето на цената на струјата нема да биде над 10%, а експертите и опозицијата тврдеа дека тоа ќе биде далеку повисоко. Бислимовски рече дека МЕП со побарал уште поголемо зголемување на трошоците во однос на првично барање. Барањето на МЕПСО е 82,83% зголемена, а не 60%. Електродистрибуција побара 100%. Во моментов само од овие две компании е побарано зголемување од 40% на сметките за домакинства и мали потрошувачи. Дел од профитите кои што им се гарантирани, ќе ги тргнеме оваа година. Компаниите ќе излезат од комфорната зона, рече Бислимовски. Тој најави дека е можно да се укине ефтината дневна тарифа на електрична енергија, бидејќи како што рече, нема веќе пикови во периодот од 14 до 16 часот.
Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој на сметките на 6469 субјекти исплати над 220 милиони денари за трета фаза произведено и предадено млеко. Директорот на агенцијата Никица Бачовски информира дека станува збор за исплата на средства од мерката директни плаќања за произведено кравјо, козјо и овчо млеко. Во согласност со оваа мерка, финансиска поддршка од 3,5 денари за литар произведено и предадено млеко е исплатена за фармерите што имаат произведено кравјо млеко, а 4,5 денари за литар добиваат сточарите што во периодот мај-септември произвеле и предале овчо и козјо млеко. Заедно со денешната исплата од над 220 милиони денари на сметките на сточарите само за произведено и предадено млеко во 2020 година исплатени се вкупно 483 милиони денари, информира Бачовски. Времето денеска во Куманово беше сончево и студено. Максималната температура се искачи до 2 степени, а минималната беше минус 7 степени Целзиусови. И за утре метеоролозите најавуваат сончево. Дневната температура ќе достигне 4 степени, а утринската ќе биде до минус 6 степени. Тука е крајот на дневникот. Ви благодарам за вашето внимание. Имајте пријатна вечер.